Благодарам, потпретседателе. Почитувана колешка Иванка Василевска. Искрено, барем од вас очекував малку поинаква структура на говорот, но очигледно дека не можете да излезете од матрицата, или пак очигледно ве боли неуспешниот обид на фикусот од претседател да направи аболиција за криминалците од ВМРО, за криминал кој што е од невидени размери. Но јас едно ќе кажам и ви благодарам што конечно добро се сетивте и кажавте дека оваа држава почива на темелите на асно. Ви благодарам многу, затоа што не така одамна асном го заборавивте, па корените ги баравте во праисторија, во античка Македонија и така натаму. Добро е што се сетивте дека треба да зборуваме за нашата убава македонска поезија, но јас да ве потсетам дека Блаже Коневски, великанот Блаже Коневски, во ваше време вие го нарекувавте џуџето од Небрегово. И не сакам повеќе да зборувам за тоа, за тоа има доволно сме зборувале. И ако некој треба да се засрами, треба вие да се засрамите. Вие обезличувавте нашата држава. Вие говоревте за раздор и повторно говорите за раздор. Вие кажувате дека е загрозена унитарноста на нашата држава, ја загрозувате вие со говори на омраза и говори на раздор, наместо да градиме единство, национално единство. Дали знаете воопшто што значи национално единство? Тоа не значи единство само на македонскиот народ. Тоа значи единство на сите народи што овде живеат и што се македонски граѓани, македонски во смисла граѓани на држава Република Северна Македонија. Е, тоа не можете да го разборите. И едно да знаете, вие ја кроите, прекројувате Македонија, а не ние. Ние тоа не сме го правиле. Ние сакаме наша држава, дел од европското семејство, и тоа ќе го направиме. За крај, само едно ќе ви кажам. Денеска извојувавме победа на правото и правдата. Се надевам дека во иднина ќе извојуваме уште такви многу победи, а знам дека ако сме единствени, ќе можеме многу побрзо. А ако не сме, ќе одиме поспоро.